Dobar ekipni entuzijasti, prolađujem se alt koji ne dala kako i dosega, znači u nije najavini kojini kao što već kažem me tijegi završime, makar i to da trajemo na redna da ne dala. No fraspored veke imate, nadaj da nešto nije posko što go napravim me za compound, a kako i se kogoš normalno go tekod na denot, te napravim me short kara što objevujem što sledno možete da očekujete od deneska pa natamo ova nedela. So to što včera go obrabotim me videoto za osmosis, možete da pogledate na našijot kanal. Денеска ова е видеото за Compound Comp, а понатаму продолжуваме во текот на неделата, а тоа е петок и сабота добивате Pendle и Beam. Недела имате веќе специјално видео за Embridge, тоа е новиот платежен систем кој што треба да го заобиколи Swift на Bricks. Тоа ќе биде направено во недела, тоа е претходното неделно специјално видео кое што веќе го изгласавте, но нели, поради ситуацијата со Трамп, потребата од геополитичко видео, затоа и го поместивме за оваа недела, и во понеделник официјално ќе добиете за Ronin Ron. Од каде се тоа потекнува, знаете и сами, значи, од време на време ви доставуваме пост на Facebook, многу што вие практично ни давате предлози за проекти, од кои што ние избираме проекти кои што се, да речам, по-солидни, кои што навистина имаат некаква позадина, значи има 3000 проекти, не можеме да одбереме било што, значи се обидуваме да ги одбереме најдобрите проекти кои што вие сакате да ги погледнете, со тоа што од овој блок, кој што потоа не ли ги ставаме во блокови од 4, каде што вие гласате, и веќе се изработени Audius, BitTensor и Osmosis, денеска останува Compound и со тоа го завршуваме овој блок и од утре почнуваме со нов блок, каде што прв за обработка е Pendle, кој што ќе биде обработен утре, сабота ќе го добиете Beam и понеделник ќе го добиете Ronin Ron. Понатаму ќе го работиме и Aether Ad, нормално, значи ќе има и други проекти, како што веќе кажав, значи со оглед на фактот дека оваа недела ќе завршиме доста од овие проекти, веќе наредната ќе добиете ново гласање за алткоини, каде што ќе можете да ни ги дадете вашите предлози, значи следете ги нашите социјални мрежи, како што кажав, значи постојано соработуваме со заедницата и поентата е да добиеме од вас фидбек што би сакале да гледате. Значи, гледате, јас не обирам што јас сакам, туку буквално ви давам вие да оберете со тоа што јас пак се обидувам да направам некоја класификација на проекти кои што навистина имаат некаква позадина. Не можам да почнам да обработувам на мојот канал, не знам, Dogweed Head, така да не очекувате таква глупост. Значи, секогаш ќе гледам да бидат тоа солидни проекти кои што навистина имаат позадина за да бидат обработени. Е сега, денеска не забравяйте, на крај ќе објавиме нешто повеќе околу што очекуваме на македонската криптоконференција во Прилеп, 31 август, тоа ќе го разговараме на крајот од ова видео, но нели, да се вратиме прво на за кое што и денеска започнавме, а тоа е обработка на уште еден коин во плейлистата која што е направена буквално за таа цел. Значи, знаете, сами ова е нашиот канал на YouTube, оние кои што се нови би ги замолил да го погледнат ова видео, со цел да им стане јасно, затоа што имаме повеќе од 1060 видеа моментално на каналот и е доста збунувачки, има премногу материјал. Но, во однос на плейлистите кои што ги обработуваме, затоа што има најразлични плейлисти со најразлична тематика, значи, ова што денеска го работиме спаѓа во анализа на коини и токени. Значи, баш ги пребројав, сакав да видам, ако сеќавате, иницијалната идеја беше да направиме 100 проекти најголеми по market cap. Стигнавме до 76. Значи, ова денеска е 77-ми проект. Значи, од овие 89 видеа има и технички анализи, има и дополнителна, да речам, дополнителен материјал кој што е нели во однос на обработка топ 10 коини, техничка анализа и така натаму, но 76 официјално се различни проекти, затоа што некои од нив ги имаме обработени по 1, 2, 3 пати дури, како што е Ethereum, каде што има нови апдейти, значи откако ќе направиме иницијална анализа, понатаму следуваат и апдейти кога има нешто ново за проектот, значи тогаш правиме и второ, трето видео за истиот проект. Така да 76 засебни видеа за посебни проекти. Јас мислам дека ова е одлично достигнување на каналот, ова е одлична датотека за македонците да имаат почетно истражување за сите овие големи проекти во криптосекторот, за да можат од негде да почнат. Повторно, ова не е финансиски совет, но сите овие проекти кои што може да ги најдете на оваа плейлиста се поединечно обработени во видео од 30 до 1 час, 30 минути до 1 час, каде што детално може да се запознаете со проектот, што истиот представува, што истиот нуди и нормално да одлучите дали потенцијално понатаму би инвестирали и би направиле дополнителна анализа. Е сега, тоа е у ствари како го правиме, како што гледате и сами, значи тоа е идејата да направиме ваков тип на датотека на македонски јазик за сите овие коини и токени, а како го правиме тоа, го правиме со одговарање на група од 6 така речено подгрупи на прашања, каде што сите овие подгрупи едноставно ни даваат целосна слика за проектот, да знаеме што истиот представува и така натаму. Е сега, денеска ќе разговараме за
интересен проект кој што е, да речем, полово на пазарот веќе 4 години, а тоа е Compound Comp. Значи, првенствено мораме да напоменеме, нели, како и секогаш, ќе одговараме овие прашања, но не поредослед, ние одговараме како ни доаѓа материјата. Е сега, прва и најбитна работа која што мора да забележиме, значи е колку е стар овој проект, значи како што кажам, истиот е ERC20, тоа е нешто што понатаму ќе поразговараме. Значи Compound Comp има уште од 2018 година ICOs, се разбираме. Значи, тоа е 2019, се извинувам. 2019 година е првиот ICO, Initial Coin Offering, за овој коин, каде што гледаме големи имиња. Paradigm Crypto, A16Z Crypto е дел од Bitcoin и Ethereum Spot ETFs моментално. Така да ви покажува дека ова се големи компании кои што во 2019 година веќе инвестирале дебело во крипто секторот, каде што во тоа време, значи, во првата серија на ICO, Initial Coin Offering, истите понудиле вредност на компаунд од 10 милиони долари. Гледаме втора серија, т.е. обратно, гледате 2018 па 2019, значи сум бил точен. Тоа што во 2018, Coinbase инвестирала во овој проект. Како што веќе кажавме, A16Z, тоа е Андре Хоровиц практично, еден од најголемите инвеститори, но тоа е компанијата која што инвестира. Е се овдека се на некој начин некои од компаниите кои што имаат до сега инвестирано, нормално, еве и South Park инвестирале, верувале или не. Значи ова е чисто да видите дека овој проект не е нов, значи истите уште во 2018-2019 собрале вкупно 18,2 милиони долари, за да можат истиот да го стартуваат. Уште една, значи Compound Comp или Compound сами по себе како блокчейн е апликација. Тој нема свој блокчейн, тој е апликација, односно ERC20 токен, тоа е Comp токенот, на Ethereum блокчейнот. Compound е DeFi проект, значи неговата идеја, тоа е практично првото прашање, која е неговата апликација и дали постојат други проекти кои што му се конкуренција. Значи главната идеја на Compound е lending and borrowing. За разлика од вчерашен проект кој што беше децентрализирана менувачница, т.е. Osmosis, ова е протокол кој што врши lending and borrowing. Односно, можете да ставите дел од вашите финансии во истиот, со цел да овозможите ликвидност, која што он потоа ја позајмува на луѓе кои што имаат потреба или да позајмат од овој протокол. Е сега, прво сакам да споредиме каде се наоѓа во однос на своите компетитори. Нејасно е кога би погледнале на DeFi секторот, зашто го велам тоа, значи погледнете 100 DeFi сектор, значи 100 топ проекти по Market Cap, овде ке имате Liquidity Pool, Oracle, децентрализирана менувачница, да и во оваа ситуација е стейблкоин, така да имате премногу различни проекти кои што не се поврзани со lending and borrowing, но се поврзани со DeFi секторот во глобала. И затоа би било многу нејасно кога ќе го видиме дека истиот се наоѓа доста доле на оваа листа, погледнете. 186 место е на CoinGecko, а истиот е негде 20-20 некој место во однос во оваа ситуација на останатите DeFi проекти во кога би го споредувале нормално според Market Cap. Но не е се во Market Cap-от, неговиот Market Cap е доста мал, 300 и нешто милиони, сега ќе видиме точно колку беше. Значи истиот е мал по Market Cap, но како што кажаме, Market Cap-от е само една работа. Значи не можеме да ставиме се во Market Cap-от, значи 360 милиони е солидно мал Market Cap. Има голем потенцијал за движење нагоре, но треба да видиме дали има и се останато. Така не е само Market Cap-от. Е сега. Прва и најбитна работа која што мораме да забележиме е да видиме каде се наоѓа помеѓу lending токените, lending borrowing платформите. Погледнете. Овде ке и ICP е ставен, мада јас lending and borrowing ICP не сум видел, но MakerDAO, Aave, Frax, кој што исто така, нели, stablecoin, да. Со тоа што гледаме дека се наоѓа на шесто место, Кава е дел ако не салажам од Polkadot, не сум сигурен, Compound се наоѓа на шесто место во однос на најголеми, значи ова е практично најголеми на според crypto.com. Значи lending and borrowing, шесто место се наоѓа Compound. Но и тоа е само според големината на тоа колку е голем како да речем market cap. Така. Многу битна метрица во оваа ситуација е да видиме колку моментално капитал има инвестирано во овие платформи и колку профит прави оваа платформа. Се разбираме? Значи на тој начин како вчера кога споредувавме децентрализирани менувачници, ние како ги споредуваме најдобро. Колку повеќе капитал има, односно колку повеќе трейдинг волум има во оваа ситуација на една децентрализирана менувачница, толку повеќе физ има, толку побогат е протоколот, толку повеќе скока цената на самиот матичен токен затоа што се користи за физ, така? Во оваа ситуација слично на тоа се користи и самиот комп
токен, кој што е матичен на компаунд во оваа ситуација апликацијата, со тоа што мораме да видиме каде се наоѓа во однос на другите ваков тип на апликации. Кога би погледнале во однос на TVL, значи Total Value Lock, тоа се уствари количината на капитал која што е заклучена од најразлични криптовалути во овие протоколи, AVE е на апсолутно прво место со 18,4 милиарди долари. Гледаме дека е 9 пати поголема од, тоест не 9, ајде помалку, затоа што заедно има вржен ти, вржен ту и вржен 3, околу 3 милиарди, значи, еве, 6 пати ќе речем, 6 пати е поголем AVE од компаунд во однос на тоа колку капитал има вложено. Се разбираме? Со тоа што ако го скролнеме на десно, да видиме што се случува со другите две категории, значи имаме колку има моментално позаимено овој протокол, значи AVE од овие 18 кои што ги има, една третина, односно 7,3 има позаимено. Што значи дека тоа е активен капитал кој што AVE го позаимува на некој кој што платја практично камата, која што дел од неа ја зима AVE, дел од неа ја зимаат оние кои што го даваат ликвидити, значи ликвидити на не е на AVE. Тоа е нешто што ќе објасним малку подолго. Подоста. Додека овие 7,3 споредбено со 700 милиони, значи е крајно помала вредност. Се разбираме, 10 пати повеќе има позаимено AVE за разлика од Compound. Дури овдека би било, да речем, слично и со MakerDAO, кој што е 3 пати поголем. Дури овој не би ги ни земало предвид, не знам ни кои се, ова се некои нови платформи. И ревенју, значи погледнете, за последните 30 дена AVE има направено 214 милиони долари ревенју. MakerDAO 1,3, додека Compound има направено само 600.000. Тоа ви покажува дека генерално е трет по големи. Се разбираме? Значи трет, овие две нема да ги земам преди, пак ќе кажам, че нови протоколи има цело време, тоа ти се наше горе на листата, не ги прави по-добри. Значи AVE, MakerDAO и Compound. Иако MakerDAO во оваа ситуација е сосема друга, друг тип на платформа, но повторно, пак е на некој начин liquidity provider на по-големи институции, институтивни клиенти. Во оваа ситуација, значи AVE и Compound се двете најголеми lending and borrowing платформи. Крај. Со тоа што гледате ли зошто цело време зборувам дека AVE сакам да го имам во портфолио, а не Compound. Значи постојано кога зборувам за lending and borrowing како категорија, кога зборувам за нашето портфолио, постојано повторувам дека сакам да го имам AVE поради оваа причина. Затоа што имам многу повеќе капитал, имам многу повеќе обрт во однос на тоа дека повеќе луѓе позаимуваат, како што може да видите овдека, 10 пати повеќе позаимуваат од AVE наспроти Compound, а со тоа и многу повеќе revenue имам. Колку повеќе ревенју, толку повеќе се користи активно токенот на оваа апликација. Тоа не значи дека Compound е лош, само ви кажувам зошто јас лично го избирам AVE и понатаму се надам дека имам капитал да го купам, зашто има премногу проекти, не знам во што да инвестирам поврзу, но во секој случај значи многу пати сме спомнале дека AVE е еден од листата на токени кои што чекаат да влезат во нашето портфолио. Значи сега веќе овде како треба да го објасниме тоа. Да, постојат други апликации, гледаме дека ги има доста, меѓу кои двете најголеми кои што реално му се конкуренција се MakerDAO и AVE. Додека во однос на реалниот свет, да, постојат, се викаат банки, значи тоа е главна конкуренција на Blending and Borrowing, само што разликата во оваа ситуација е тоа што вие овдека позаимувате преку овој протокол директно од некој, се разбираме. Значи овдека нема банка да ви земе 15% разлика, се разбираме. Значи вие практично во банка, кога взимате капитал од некој, му давате 1% камата. Тоа е колку ќе заработи за парите кои што ви ги дал. А оној кој што позаимува, му барате 5%, 10%, 15%, зависи на секоја ситуација различно. Значи имате буквално несразмерност. Значи, во однос на тоа колку вреди капиталот на оној кој што ви го дал и колку вие го позаимувате на оној кој што му е потребен. Се разбираме? Додека во оваа ситуација, значи, самиот протокол взима многу помала вредност. Се разбираме? Ќе го покажеме и тој дел. Е сега. Значи гледаме дека има конкуренција и гледаме дека два проекти се солидно поголеми од него. Додека гледаме дека повторно се наоѓа на солидно место. Значи тоа се веќе 4 години во кои што функционира, значи има зрелост на пазарот. Каде што е повторно, CoinLedger 10 најдобри крипто лоунинг платформи за 2024 година, каде што истиот се наоѓа на самиот врв. Значи погледнете, на пето место се наоѓа Compound. Е сега пак ќе кажам, че имате постојано некои нови, се разбираме. Па имате и различен тип како Crypto.com или Binance, кои што исто така дозволуваат, иако ова не е децентрализиран lending borrowing, е крајно централизиран на менувачица, но имаат свој lending borrowing платформа. Така да не е толку чисто, затоа и ви реков, DeFi секторот е многу сложен, има многу различни апликации кои што се обидуваат да го најдат своето место, па во оваа ситуација, значи тоа можеме активно да го видиме на овие листи.
Е сега, значи, веќе заклучивме дека генерално ни е јасно, станува збор за ERC-20 токен, кој што се наоѓа на Ethereum блокченот, сега можеме да разговараме малку повеќе за самата платформа. Значи, ова е нивната страна, compound.finance, каде што можеме да видиме, значи, ова е така речено overall. Значи, моментално има позајмено 853 милиони, а како колатерал имаат 2,2 милиарди долари. Значи, вкупно имаат околу 3 милиарди во, така речено, позајмување и позајмени. Свакам, значи, сите овие позајмици кои што ги даваат се over collateralized. Значи, вие треба да дадете повеќе за тоа што го позајмувате, се разбираме. Со тоа што како се движи каматата, ако вашата камата стигне до практично вкупната вредност која што вие сте ја дале, а не сте ги вратиле парите, автоматски ќе ви ликвидира. Исто како што имате long и short позиција во оваа ситуација, затоа што вие постојано акумулирате камата, не сте ги вратиле средствата, автоматски самата платформа ќе ви ликвидира и ќе ги замени оние средства кои што сте ги ставиле како колатерал за оние средства кои што вие практично сте ги позајмиле. Сега ќе објасниме како тоа функционира. Е сега, овдека, само да го намалим ово, за да може да изгледа малку по-добро, значи ова е значи, маркети. Прво да видиме каде истиот е достапен, се разбираме. Значи, така речено, сега обяснуваме малку повеќе за, не е токеномија, ова е пак на некој начин апликација реално, значи каде е достапен. Истиот е достапен само на Ethereum, Layer 1 и Layer 2. Значи, така, за разлика од другите кои се достапни и на други различни блокчени, во оваа ситуација Compound е исклучиво достапен на Ethereum екосистемот. Со тоа што гледате. Имате различни, сега пак на некој начин ова е пул. Иако не е пул за размена, како што тоа беше стандардна ситуација во децентрализираните менувачици, овдека имаме така речено парови во кои што вие може да позајмите или да инвестирате, така речено, да ставите дел од вашите, да речем, коини токени, кои што понатаму некој друг ги позајмува, вие добивате камата за тоа. Со тоа што гледате, значи имате парови на Ethereum, на Optimism, на Polygon, на Base, на Arbitrum, на Scroll. Значи ова се Layer 2 и самиот Ethereum. Значи дека активно истиот е достапен на Layer 2-ките на Ethereum и на самиот Ethereum. Е сега, како изгледа позајмувањето? Значи јас не можам да ви го објаснам во детали, но прилика ти ви објаснам како функционира. Значи во однос со тоа во кој од овие сакате да позајмите, значи ова се практично различните блокчини на кои што може да позајмувате, да се опциите што може да ги позајмите. Се разбираме. Ние ќе отидеме на матичниот Ethereum и ќе позајмиме USDC. Тоа што мора да конектирате wallet, значи во оваа ситуација ова се wallet-ите од кои што вие може да депонирате, ако сакате да ставите нешто други да го позајмуваат или пак да позајмите да дадете колатерал. Е, во оваа ситуација јас ќе го конектирам мојот MetaMask, чисто да видите како изгледа. Значи се што е потребно практично е вашиот MetaMask да го внесете вашиот пасворд. Очигледно ова не е мојот MetaMask, ова е само MetaMask кој што го користам за да ви покажам. Со гледате, значи моментално истиот проценува што имате. Е, сега нормално јас немам ништо, но доколку имате на пример овдека 1 Ethereum или не знам 10 Chainlink или 15 Uniswap, истите ќе можете да ги искористите. Сега во оваа ситуација јас имам некоја минимална сума на Ethereum, што е практично смешно, некоја, се разбираме. Сега во оваа ситуација практично вие ставате колку практично имате, значи овде кај ја ставив максимум, да речеме дека имам 2 Ethereum, така. Значи во оваа ситуација 2 Ethereum би биле негде околу 6600 и колку само, 500-600, сега не е ни битно. И овде кај ви каже колку можете да позајмите, се разбираме. Значи ви кажува колку е вашиот колатерал, значи вие може да ставите колатерал 1 Ethereum, 1 Chainlink, 13 Uniswap, се разбираме, 1 RUB Bitcoin и во тој случај ќе имате многу поголем supply во вредност и овдека ви дава колку може да позајмите. Со тоа што кога вие практично ги давате сите овие, вие добивате USDC во противвредност, а тие токени се замрзнати. Се разбираме? Се додека не ги вратите практично оние токени кои што сте ги депонирали. Е сега, значи во оваа ситуација како позајмуваме, така? Обратно, ние можеме и да депонираме. Со тоа што овдека имате lending and borrowing како изгледа и ако дојдете овдека може да видите како изгледа моментално. Значи ние практично доколку сакаме да позајмиме во оваа ситуација USDC, значи ние практично треба да платиме 7,29% на годишно ниво. Тоа е APR колку треба ние да платиме за да позајмиме одредена количина на USDC во однос на тоа колку колатерал даваме. Значи ако даваме на пример како пак ќе кажам, еден да речеме дека еден Ethereum е 3000, ние можеме да позајмиме една третина ако не се да треба да видиме сега, тоа не сум го пробал сам, значи околу 1000 долари да речеме, се разбираме. Значи тоа е овој over collateralized. Со тоа што како расте каматата ако ние не ги вратиме назад овие USDC, практично ќе ни го одземат тоа од Ethereum, се разбираме, кој што сме го депонирали.
Е сега, обратно, кога би сакале ние да дадеме USDC за истиот да може да биде поземен на некого, ние би добиле 6,03% на годишно ниво. Е сега, каде е овде кацаката? Зошто е битен компаунд токенот? Ние во оваа ситуација, доколку сакаме да позаимиме, погледнете сега овде горе, на овој дел, каде што е лијековиот. Значи, ние треба да платиме 7,62% интерес во USDC и 0,32% во компаунд. Затоа ви е потребно да имате одредена количина компаунд, за да може да ја користите оваа платформа. Значи, поентата на компаунд е да се користи како за гласање, затоа што имаат свој governance платформа, а во исто време да се користи и за да позаемуваат. Значи, идејата е практично вие и за да позаемите ви е потребен компаунд, каде што плакате дел од оваа камата во компаунд и за да добиете во оваа ситуација, значи награда, вие добивате 5,51, тоа е сега вториот дел овде, 5,51% ќе ги добиете назад во USDC и 0,51% ќе добиете награда во компаунд токени. Се разбираме? Значи во оваа ситуација вие морате дел од наградата или пак од враќањето да го враќањето на долгот се мисли во оваа ситуација да го направите во компаунд токен. Е сега, така оприлика изгледа, нема да навлегуваме премногу, тоа ако ви интересира може да си го направите, експериментирајте, значи ако имате некој денар слободно. На истата оваа платформа Compound Finance, значи на самиот почеток имате governance, значи markets и governance. Тоа governance, тоест ако сакате да поземувате, одите директно на app, ве носи на ова, практично каде што ви е ова со balance, каде што треба да се конектирате со wallet и ако сакате да поземувате или пак да дадете за поземување, каде што е многу по фиксно за разлика од liquidity pools, каде што имате значи нереализирана загуба и нереализиран профит во однос тоа како се движат цените на токените кои што сте ги депонирале затоа што се 50-50 во пулот, во оваа ситуација немате такво нешто, овдека е фиксно. На годишно ниво вие практично добивате овој APR или пак го губите овој APR во однос тоа дали поземувате или давате за да биде поземен, се разбираме, депонирате. Е сега, во однос на governance, што веќе го спомнавме, значи гледаме дека има governance платформа, каде што исто така уште еднаш значи се гласа со комп токени. Гледате како изгледа, значи ова се активни предлози кои што може да ги видите, колку време траат, со тоа што ние сега ќе отвориме еден, чисто да видиме како тоа изгледало. Значи вие практично се логирате со вашиот wallet, MetaMask, Ledger што и да имате, од оно што е дозволено, и практично гласате за едната или за другата страна да за или против во оваа ситуација. И на крајот нормално се одлучува во односа, значи ова е практично за одржината што се предложило. Така функционира како и секој стандарден DAO. Ништо надврот во обичаеното, но само сакам да кажам дека се децентрализирани и дека имаат свој DAO и дека истиот функционира. Гледаме дека има 5016 гласачи и до сега гледаме дека 2.380.000 пати биле делегирани гласови во оваа ситуација на Compound. Е сега, ќе разговараме малку повеќе за вести од овој протокол. Е сега ова е малку негативно, зошто? Затоа што протоколот е активен веќе 4 години оприлика, но за жал вести за истиот посебни нема. Значи најголемите вести, како што знаете, ова е CryptoPanic, кој користам како, нели, агрегатор на вести посебно од крипто секторот. Значи гледате дека последна голема вест била пред една година и тоа не е за него, туку е за Cardano, па претпоставувам дека е спомнати Compound или така нешто. Значи реално нема никаква голема или битна вест во последниве година две гледате. Значи нема. Пред две години дури нешто такво имало. Е сега најново, значи show all, тоа е практично сите вести. Најновата вест која што може да најдете и на сите платформи за Compound и на Google генерално која барате вести и овдека е веста која што се случи во однос на хакирањето на нивната страна. Иако немаше сериозни загуби, значи едноставно никој не беше повреден, нема не успеале на пример да им влезат во протоколот да им исцрпат некој пул или такво нешто, туку буквално ја хакира нивната страна, значи compound.finance и почнаа да праќаат фишинг атакс. Се разбираме, че тоа е практично кога ви праќаат понуда, кликни овде, дојди, така речено во оваа ситуација злоупотребуваат нивната страна. Страната е веќе вратена, значи истата е повторно во раците на Compound Finance. Но тоа не го мена фактот дека истите успеале да влезе таму. Е сега пак ќе кажам, значи дали имало може да имало нешто малку, ако биле некои големи пари изгубени, сигурно до сега ќе сме знаеле за тоа, но тоа е единствената вест која што успеав да најдам, тоа е жалниот дел. Не успеав да најдам никаква некоја голема вест, не знам, некое партнерство, нешто, мада да не забораваме дека DeFi проектите како овој нема ни потреба, гледате дека функционира, он е на трето место по волумен, така? Значи и понатаму истиот на трето место по заработка, трето место по волумен. Така да во оваа ситуација не гледам некоја голема причина истите да имаат
некаков си посебен маркетинг или некакви партнерства или нешто, но е секогаш добра работа, се разбираме. Значи реално нема некои посебни вести со кои што може да се пофала. Тоа е жалниот дел во оваа ситуација. Во однос на техничка анализа, значи пак ќе кажам, се малку позрели за разлика од некои проекти кои што до сега сме ги работеле, нормално. Значи самиот проект е околу 4 години стар, со тоа што најголемиот чарт кој што успеав да го најдам е од 2020 година, 2021. Е сега, гледаме дека истиот е во падјачки канал, затоа што уште еднаш, ова е крајот на бул маркетот, за жал тоа е практично летото до зимата 2021, почеток на 2022, знаете и сами, тоа беше оној врв од 70.000 на биткоин, слично како вчерашниот проект Осмозис, каде што гледаме дека истиот, слично како вчерашниот проект, се движи во падјачки канал. Е сега гледаме формирање на еден голем триагон. Иако ова се движи во канал, како што можеме да видиме, значи имаме тренд кој што гледаме дека е испочитуван уште од јуни 2022 година и гледаме дека постепено цената се движи по овој тренд и гледаме дека ова е горната граница. Така да пробивање на овој, да речем, триагон, кој што го гледаме овдека, потенцијално би ни дало враќање на овој проект, т.е. на цената на овој, да речем, на кој негде над нашиот предходниот, да речем, топ, кој што е околу 525 долари, моментално овдека имаме мета од 728, тоа што неговата цена е 52. Враќање до претходниот all-time high би било некој 10x според тоа што гледаме, со тоа што гледаме дека овдека имаме значителни отпор, значи ова се во овој паѓачки сегмент, единствените свеќи кои што се во обратна насока се практично и значителен отпор на неговото движење нагоре, со тоа што мораме да забележиме дека ова е еден од оние интереси проекти кои што имаат многу интересно движење точно на десетки. Значи тоа се оние психолошки бариери кои што постојано ги спомнуваме. Погледнете. Значи 60, погледнете како на 60 колку пати досега цената се коригирала до 60 и не успеала да пробие нагоре. Следна граница која што можеме јасно да видиме е 80, каде што гледаме дека овој потек буквално се пресекол пред да продолжи надолу точно на 80. Следна која 100. Погледнете, два пати цената завршила точно до 100, овдека цената се поделила. Имаме два пати корекција, т.е. три пати корекција до 100 и поминување на свеќата под 100. Значи гледаме дека буквално овие психолошки бариери, кои што се на цела десетка, цела илјадарка и така натаму, и понатаму представуваат главни бариери во движење на цената, не само на компаунд, туку на било кој друг коин, токен, со тоа што гледаме дека моментално цената се обиде да пробие над ова поле кое што очигледно акумулација, најголемиот дел од трансакциите во овој дел, уште од 2022 година се ноѓа точно овде, според VPVR, како што можеме да видиме, и уште еднаш не заборавајте дека на месечно ниво ние воопште не сме ни почнале bull market, можеме да го видиме тоа, значи дури во моментот кога ќе успееме да пробиеме над bull market support banner, кој што моментално е на месечно ниво под нас, но ќе погледнеме на неделно и малку поинаква сликата. Значи гледаме дека веќе имало еден, тоа беше првиот оној од октомври до март пробив, кој што го имаме на сите алткоини, гледаме корекцијата која што моментално се случи, повторно до истата оваа трен линија. И следниот дел кој што го очекуваме, погледнете и сами, локално дно, превртување на MACD, ниски вредности на 100 RSI, RSI се наоѓа на долната граница негде околу 30, како што можеме да видиме, значи дека во неделен аспект, буквално сме спремни за следното движење нагоре. Имавме пробив над 100 неделната средна вредност, ретест на истата, моментално гледаме дека ретестот е завршен, и сега за жал ги променивме средните вредности на Market Cipher од бели во сиви. Значи треба цената да пробие бар над истите и bull market support bandот пред да имаме целосна поддршка за движење на овој кој нагоре. Но повторно, значи придвижување на целиот пазар со оглед на фактот дека се новиме во bull market, ќе го донесе и овој како и останатите проекти нагоре. Значи тоа е повеќе од сигурно, само прашање на време е кога. Значи гледате, очекуваме големи вести како Ethereum Spot ETF и така натаму што се крајно позитивни, кои што порано или подоцна ќе го направат тоа што сите го очекуваме, а тоа е bull market. Уште еднаш ќе напоменам, станува збор за крајно мал маркет. Значи ова е буквално мини крипто проект, како што кажаме, над 1 милиарда се мали, над 5 се средни, над 10 се големи проекти. Значи овдека станува збор за многу мал проект. Значи ако гледате дека поголемиот дел на нашето портфолио е во проекти од 1 до 10 милиарди, значи погледнете колку само мал е во однос на market cap. Значи има голем капацитет за растење, но повторно не е само како што веќе кажавме во market cap, треба да има и многу други работи. Пак ќе кажам, за жал, овој проект нема некаков напредок во однос на партнерства, вести, не знам, напредување на самиот протокол, значи
не видов ништо посебно, барем во целиот овој период, може би чекаат да почне bull маркетот, многу често се случува да имаат вестија, да чекаат да ги ослободат до моментот кога bull маркетот ќе почне или кога маркетот ќе се придвижи нагоре. Во исто време можеме да видиме дека неговната, значи, алокацијата на компаунд, тоа е на многу позитивна работа, е веќе завршена, што е делот од токеномија. Каде што гледаме дека Liquidity Mining има 42,1% од вкупната количина на сите токени кои што моментално ги има, а тоа се е 10 милиони. Значи станува збор за многу мала количина на токени, затоа и гледаме дека цената е доста голема. Е сега, гледаме дека и понатаму имаме 683.000 токени кои што моментално се во резерва. Тоа се овие токени кои што се за Liquidity Mining. Значи тоа се токените кои што ги видовме, кои што моментално се во награда, кои што ги добиваат луѓето кои што инвестираат коини токени за да бидат позајмени. Се разбираме. Е сега, овдека гледаме дека за комјунити се оставени 7,7, тоа е оној governance протокол кој што го видовме. Имаме 22,5 за founders и team, со тоа што ова се заедно со 3 овдека, значи негде околу 25-26% и оприлика, што воопште не е лошо. 26% за тимот е сосема нормално, но проблемот се shareholders со 24%. Е сега, дали истите продали или не, не би можел да знам со сигурност. Сега ќе покажеме зошто. Значи, ако се кјавате, ние уште на почетокот го покажавме тој дел. Значи, овие seeding rounds кои што ги видовме 10,8,2 милиони, сега моментално се во рацете на shareholders. Тоа се дадени уште од самиот почеток. Затоа и велам, потенцијално истите може би до сега веќе ги продали. Тоа е, погледнете, 26%, односно 2,4 милион, тоест, да, само да видим. Да, 2,4 милиони токени компаунд. Уште од самиот почеток се дадени на shareholders, значи немало vesting schedule. Е сега, овие 2,4, дали се продадени или не, не би можел да тврдам, за жал, реално, значи нема начин како да го знаеме тоа. Една интересна работа која што можеме да забележиме овдека е, уште еднаш ќе покажам, значи ова се најголемите, како што можеме да видиме, инвеститори, кои што моментално имаат право нели, да добијат дел од овие токени. Како што веќе кажеме, тоа се они инвеститори од серија А и seeding round уште од самиот почеток. Е сега, значи, овдека може би ќе добиеме малку појасна слика кога станува збор за децентрализацијата на токено и потенцијално за големи новчаници. Децентрализацијата е солидна, морам да признам. Солидна фактот дека до 100 топ холдери имаме 84,2% окупната количина на токени. Е сега, ово е проблем. Значи ова очигледно не е менувачница, туку е приватен коин, приватен wallet, кој што потенцијално може да биде, значи првиот, вториот и третиот, па и четвртиот да речам, се солидна количина со тоа што третиот знаеме дека е на Binance. Но останатите три не знаеме кои се, разбираме. А со оглед на фактот дека овие големи играчи како Coinbase, како AI, како беше 16Z, како останатите, значи се потенцијално големи играчи кои што можеби ги имаат овие количини. Гледаме дека ова е концентрација голема на коини кои што се моментално на еден новчаник. Се разбираме. Е сега, дали ова е, како што ова дека можеме да видиме, резерв, кое што веќе го видовме во оваа ситуација, само да овде. Значи, дали е резерва или не, останува да видиме. Ево, значи, дали оваа резерва таму или не, останува да видиме. Идејата е дека во целата оваа ситуација не можеме со сигурност да знаеме кои ги поседува овие волети, што е проблематично. Утре може тие големи компании да одлучат дека сакаат да излезат од проектот и да направат голем проблем со тоа што ќе направат во буквално еден момент, може би пат од 16% на цената што дополнително ќе отиде надолу, се разбираме. Тоа е еден од главните проблеми овдека, кој што го гледам, но генерално ако погледнеме надолу, другите волети се комплетно окей. Значи од 0 до тоест од 1 до 0,5, па и многу помалку до 100-то место, што воопште не се проблематични. Но проблем е концентрација на воокоени во неколку новчаници кои што очигледно не се назначени кои се разбираме. Тоа е проблем. Значи тоа со мен јас на пример навистина би имал проблем со тоа. Е сега, нормално не очекуваме девелопери затоа што станува збор за крајно мал проект. Значи станува збор за апликација која што од време на време има потреба од неизино наградување, но гледате има 0 full-time девелопери со 4 monthly part-time девелопери. Значи тоа ви покажува дека оваа апликација нема потреба од нешто посебно развивање, посебно постојано пишување скрипти и така натаму, што ја става во ситуација каде што и нели нема потреба нешто посебно голем развој. Станува збор за апликација за лендинг и борови. Откако ќе биде воспоставена со оглед на фактот дека е децентрализирана, тоа е тоа. Е сега да видиме дали оприлика покривме се, разговаравме за децентрализација и искрено делот со овие три големи новчаници ме плаши,
Но генерално до сега не сум видел голем дам. Значи јас и во претходниот bull market го следев овој проект, ја немам видено голем дам под овие девелопери, така речено, кој што можам да ги кажам дека, тоа се извино, инвеститори кои што можеме да ги кажеме, дека се и препоставамо некои што највеќе поседуваат од овој проект. Друга битна работа, како што веќе спомнавме, е дека нивниот вестинг скеджул е целосно завршен. Односно, гледаме дека сите овие предвидени, значи, до овој момент, значи, во 13 јуни, до пред само еден месец, Liquidity Mining и сите останати founders and team, сето тоа е веќе доставено. Значи дека во оваа ситуација се е пуштено во употреба, освен оваа резерв количина која што видовме овде, која што се уште очигледно се користи, значи овие 683.000 токени, кои што се уште се користат со цел да ги инсентивизираат оние кои што сакаат да стават дел од своите коини токени, да бидат поземувани, да бидат дел од колатерал, тоест дел од на некој начин пак се инвеститори, депозитори, како да ги наречам, на коини токени кои што понатаму се поземуваат. Тоа е оприлика се што може да најдам, значи тоа се вестите партнерства, тие се оние први партнерства кои што се инвеститори во овој проект. Поврзано со кривични судски случаи, реално не најдов ништо посебно, техничка анализа направивме, значи roadmap немаше ништо, че на нивната страна не може да најдам, а не повеќе од тоа. Тоа е исто така проблематично, значи дека нема некои посебни надграби или такво нешто, што е реално пак проблематично. Значи пак ќе кажам, ако треба да бирам, јас многу по-добар напредок гледам во Аве, кој што како таков верувам дека ќе има многу по-солиден напредок понатаму во оваа категорија, значи е апсолутниот шампион. Не велам дека овој нема да има, но сакам да кажам, ако треба да изберам, дефинитивно ќе го изберам Аве наспроти Compound. Повторно, секој од вас треба да се направи собствена анализа, па да одлучи што би купил нормално во своето портфолио. И за крај, нормално пред да се одјавиме, како што ветив, значи, ова ќе биде првата македонска криптоконференција со 0 евра по македонец. Не ме интересираат ниту Тесли, ниту Мерцедеси, го правиме ова за македонскиот народ. Во оваа ситуација јас и Криптофил го организираме со цел да донесеме едукација на македонскиот народ. Сакам да се дружам со вас, тоа е уште една многу битна причина, иначе можам да продолжам да правам само видеа, немам потреба да доаѓам дома. Така да јас од Малта и Филип од Англија се прибираме дома за да направиме еднодневна конференција на која што ќе одржиме потенцијално предавање по 1.5 час, со тоа што веќе салата е закупена. Значи, реално се уште чекам на локацијата, тоа ќе биде доставено на самиот постер, ќе го додадеме. Сега за сега знам дека е во средината, негде во центарот на Прилеп. И ќе почне во 8:30 часот наутро, ќе заврши во 1:30 часот попладне. Со тоа што јас ќе бидам прв од 8:30 до 10. Е сега, во однос на темата за која што потенцијално би зборувал или дали би била тема, може би сакате само Q&A, останува да видиме. Јас ќе дадам неколку предлози или пак може би ќе оставам отворено, вие да дадете предлог што би сакале да слушате од мене. А јас со оглед на нели каков фидбек ќе добијам од вас, ќе направам соодветна тема на која што ќе разговарам на овој настан. За разлика од тоа, Криптофил од 10 до 11:30 часот ќе покрие одредена тема од Liquidity Mining, тоа е неговата главна професија, и ќе имаме уште еден специјален гост кој што се уште го договараме, значи се уште не е договорено, затоа и не можеме да кажеме ништо за сигурност. Гледаме да ангажираме човек од майнинг секторот кој што има искуство во майнинг, сакаме да има так практично од да речам теоретско ниво, тоа што го работам јас, до Криптофил практично ниво во Liquidity Mining и нормално практично ниво во майнинг. Така да ќе гледаме да успееме да го договориме овој гостин, ако успееме тој ќе биде од 11:30 до 12:30. Ако не, ова време ќе го поделиме помеѓу мене и Фил и нормално, тоест Филип, и нормално на крај барем еден час сакаме да оставиме за прашање и одговори од заедницата, каде што сите нормално ќе останеме со вас да прашате што ви интересира и ќе дадеме се од себе да го одговориме тоа. Значи, се надевам дека ќе биде интересно, пак ќе кажеме, че е 0 евра по македонец, се што бараме да дојдете да го посетите овој настан и ќе гледаме, значи веќе Фил нешто организира, може би потенцијално да имаме и некој пијалак, нормално, сето тоа ќе го покриеме јас и он. Пак ќе кажам, значи главната цел е да донесеме едукација, главната цел не е да ви наплатиме. Значи нема потреба од предлози, уште еднаш јас разбирам, некои од вас имаат пари и може да го покријат тоа, но некои од вас потенцијално може би и немаат, затоа сакаме да го направиме ова да биде достапно за сите. Дури и да е, да речам, на крајот сето тоа земено и дадено во добротворни акции, нема логика кога потенцијално може би взимаме од некој што му е потребна помош, се разбираме. Затоа со Криптофил се обидуваме да го направиме ова да биде најповолно. Оно е од Прилеп, значи да па на некој начин е центар на Македонија,
Најблиску би било било кој правец да трнете за да дојдете до Прилеп. Значи нема што да го правиме тоа како што го направи претходно во Скопје или некој, да речем, ќош од Македонија. Така да гледавме сето тоа да биде направено најпрактично за сите вас. Во сабота е настапот. Значи тоа ќе биде уште подобро за вас, затоа што нели, ако не работите или може да земете слободен ден во сабота, може да дојдете да се најдеме, да ги поминеме овие 4-5 часа заедно и после тоа има мото настан во Прилеп. Искрено не сум запознаен многу, видов дека се нарекува мото настан Рисови. Стварно не знам што станува збор. Предлогот беше потенцијално од кога ќе завршиме да продолжиме со дружба таму на едно пиво, потенцијално не знам на еден учек, кој што сака нормално. И потоа секој по својот пат, така да се надам дека ќе уживате. Тоа е иницијалниот план, ако има промени ќе бидете информирани. Како понатаму го довршуваме планот, довршуваме нели ова планирање, сигурно ќе ви доставиме повеќе информации. Така да ви благодарам, нема да давам повеќе денеска, видеото и така е доволно долго. Се гледаме утрешниот ден кога ќе работиме нормално на пендел, тоа е следниот од овој нов блок со кој што го почнуваме со самиот пендел кој. Ви благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Гемиџија.